Во денешното издание на 24 за живот зборуваме за Делта му Делта Пи Алфа или петтиот огранок на ова почесно друштво кое што е во Европа, прво на Балканот, мислам, Франција и Швајцарија, кои што предходно имаат ограноци, и Македонија како земја е прва на Балканот, а и веројатно и во југоисточна Европа со оглед на тоа дека нема. Но така, ако почнеме, и во се сме први, очигледно. Ви спомнувавме многу често председателот, председателот, епа тука е председателот, седна со нас во студиото, Михаил Огненовски, председателот на Делта му Делта Пи Алфа, да бидеме по-прецизни. Михаил, како сте? Одлично. Може на ти така? Секако да. Добро, како си? Одлично. Одма да смениме процес. Михаил ни донесе и некои чуда овде во студио, ама тоа ќе ги покажеме подосна, помислете се што може да е. Само морам да прашам. Јас ја разбирам функцијата председател на многу начини, во многу сфери, ама на почесно друштво искрено не. Ме интересира повеќе да ми објасните околу тоа. Пред се членството ми беше предизвик, кога го слушнав Делта му Делта, кога дознав многу работи за Делта му Делта. Тука го користам во прилика да поздравам ректорот и ректорската управа, наставниот кадар на Универзитетот Американ Колидж Скопје, кој што нашата желба, нашата иницијатива на студентите ја слушна, беа тука отворени за нас за соработка, не поддржа, и еве денес сме тука, после долг период на критериуми, исполнувањето на критериумите за кои што ги бараше АЦБС и акредитацијата за да го оформиме ова почесно International Honor Society. Што значи тоа потоа критериумите? Критериумите беа многу строги за да стигнеме до оформувањето на огранокот Пи Алфа во Македонија. Тие заедно ги се трудиме да ги реализираме со професорката Елена Бондалевска и со професорката Снежана Христова. Исто така ние студентите ги работевме ние тие сите тие согледување кон критериумите. Така да денес сме членови на ова, член на ова асоциација, тоа значи дека добивам доживотно меѓународно признание за посебни академски достигнувања во бизнес светот. Браво. Тоа, второ, исто така можам да комуницирам со над 160.000 членови широм светот. 160.000? Над 160.000 членови, кои што третманот нивни, меѓу нив е како војно семејство, кои што се во повеќе од 240 кампуси широм светот и живеат во повеќе од 175 држави. Со членството во Делта му Делта го добиваме овој златен клуч, добро, кој што го носиме секаде со нас, препорачливо е. И за да може да ве препознаваат. Така, да може да не препознаваат, и со тоа се одликуваме ние во обштеството. Исто така и добиваме сертификат за членство. Добро. Формата на овој златен клуч, значи формата на символот. Тоа е ова? Тоа е тоа. Добро. А, Делта му Делта имате овде, бродче има. Така, така брод е ова? Така, да. Значи, сега ќе го објасниме. Символот на Делта му Делта... Ако може некако камерата да го подзумира во ред, а ќе пробаме, иако не верувам за тоа што е многу мало. Поверете, Михаил. Така, символот, значи, на Делта му Делта е во форма на златен клуч, во форма на грчката буква Делта. Во средината на бродот, како што гледате, во средината на клучот е изгравиран трговски брод со отворени јадра, кој што означува просперитет и успех во бизнисот. Под него е ДМД грчките букви, да, или Дајаматозис Дајнамис, што би значило True Knowledge Power, или на македонски преведено Прекознаење моќи. Добро, супер. Тоа е одлично детализирано. Тоа се символот. Е, јас сега овде имам нешто... Па да, можеме и вака да го покажеме символот. Да. Да. Ова ви е веројатно нешто за церемониите. Тоа е наметка која што ја носиме на официјални церемонии на доделување нови членства на потенцијалните на новите членови исто така. Истите вакви наметки ги носевме вчера членовите на Делта му Делта. Почесно како и инаугурација, членови, што би како се инаугурација, да. Така. Да. Добро. Се носи на сите побитни настани кои што се од официјален карактер. Так. Значи, како обележје. Како обележје, настрана од практично пин на македонски, како ги викавме, не знам. Па, беч. Беч. Веројатно. Дава е некоја официјалност и свеченост на сите так настани. Така. Так. Добро. Е, сега, ајде да ми објасните во делот со критериумите, дали требаше да се исполнуваат одредени критериуми или ние веќе исполнувавме, само требаше уште некој... Да, со тоа што сме членки на... Да. Нели, на тоа што имаме таа меѓународна акредитација, на Советот за акредитација на бизнес програми и факултети на САД. Ви реков дека се знае. Добро. Веќе исполнивме голем дел од критериумите, меѓутоа останатото беше... Они имаат нивни, значи, функционираат на ниво на
нормална регулатива. Значи имаат многу регулатива за тоа како функционира друштвото. Се што правевме вчера беше веќе измислено. Ништо не измислувавме ние ново. Така да моравме да донесеме соодветни процедури, правилници за работа, bylaws, нели што ги викаат они, кои што нели ги и да се да кажеме дека и тоа беше сепак нели усогласување на некои работи. Во работењето со кој што bylaws ние ги прифаќаме нивниот начин на работење во тој дел. И нормално требаше American College да депонира одредена сума на пари како членство, меѓутоа таа е еднократна и значи да не би ве замарало до толку со тие. Не, за она што е поинтересно за гледачите. Така. Значи повеќе околу тоа дека тоа што мене ми е интересно, јас имам завршено студии во Америка, значи додипломски во Македонија, постдипломски во Америка. Е дека, значи, тие се, кога имаат вакви организации, било каков тип на организации и мрежи, се доста формални. Значи, и си пратат точно како треба, не сакаат да има премногу разидување помеѓу нивните ограноци во различни држави. И тоа е интересно. Тоа е, значи, да се научи начинот на кој што тие функционираат, да речеме, во тој домен е многу интересно. И да се превземе тука, да се проба да се имплементира, заради тоа што ние сме друг менталитет, друг карактер и така на други карактери и значи убаво е да собираме искуство од тамо и тоа што сакаме да се го искористиме. Што значи членството во Македонија досега во однос на бројка или во однос на растење на членството? Какви ви се изгледите? Досега моментално имаме 23 редовни членови и 6 почесни членови. Добре. Значи вкупно имаме 29 членови во Делта Моделта, Пиалфа чаптер, односно гранок од Пиалфа. Што значи почесните членови? Ајде ќе ги објасниме што прават редовните, што прават почесните. Или оно што и веќе преска, може би вие напомнавте дел? Редовните ги спомнавме со просек, така, тоа со студентите. Добро, така, за почесните тогаш. Почесните членови, првата година има на чисто така согласно критериумите кои што ги имаме од делта модел, од Централната канцеларија. Првата година може до 6 почесни членови да се приклучат кон асоциацијата. А втората година, тоест и секоја наредна година, максимум до 20. Може, но не и мора воопшто почесни членови да има. А почесните членови сметаме дека односно универзитетот заедно со нас во нив гледаме дека капацитет и успех и капацитет и ентузијазам и можност да бидат носители на промени во општеството кои што действува. Да се вратиме на почесните, може? Да ги спомнеме. Слободно. Значи почесните се луѓе што не беа многу битни, што не се уште битни. Значи некои од нив се професори на American College, мислам како дел од нивната кариера, инаку си работат на друго место, а дел од нив се од почетокот нели во бизнис деловниот совет на American College. Така да имаме двајца представници кои што нели предаваат како практичари во American College, неколку што се вработени во Народна банка, Ивица Делова Јовеска и Игор Величковци, или Величковски, кои што се мислам навистина е чест да бидат почетни членови на ова на Делта Моделта Пи Алфа, а Живко Груевски, Илјан Чогаговски и Антони Пешев се исто така, значи лицата кои што од самиот почеток биле присутни, биле председатели на деловниот совет на American College во различни времења, нели, од нашето постоење и навистина допринеле многу, значи во генерално во функционирањето и во подобрувањето на работењето на American College. Супер. Значи тоа се и миња кои што од кои што со студенти дека имаат можност помногу поблиска соработка да абсолютно има вчера на членството. Да, и вчера тоа се случи. Значи повеќето да речеме тие што се професори ги знаа студентите, меѓутоа другите не ги знаа и убаво беше, значи после церемонијата имавме нели нормално коктел каде што сите заедно контактира, комуницира и токму тоа е поентата. Значи они како почесни членови да дадат некој ноу-хау во целото друштво. Како планирате да се развивате понатаму? Прашањето ми е, кој се може да стане член на Делта Модел Тапи Алфа, оној кој што би се стремел, како би можел да стане член? Секако, значи, за да се биде член на Делта Модел Тапи Алфа во Македонија, треба сте студент на економски факултет на Универзитетот American College Скопје, нели согласно критериумот бизнес училишта кои што се акредитирани да се БСП. Единствено университет во Македонија е American College, акредитиран од ЦБСП. Значи, сите студенти кои што имаат 9 просек на економскиот факултет на American College се потенцијални членови на Делта Моделта Пи Алфа огранокот во Македонија. Добро. Годишно треба да, значи, треба да имаат завршено одредени, или не може прва студија, од прва година студенти да бидат членки. Членови треба да имаат завршено одредени дел од нивните испити и на годишно ниво ние ќе гледаме
кој може да биде член, кој треба да добие покана. А значи вие ќе правите ќе покани. Да, да, значи така ја направивме и сега. Видовме кои се студентите кои што ги исполнуваат тие критериуми и официјално им плативме така е, нели, според американските прописи и правила на Делта му Делта од САД. Пративме покани официјални и се одзва на поканите, така и секоја година планираме да правиме. Штом ќе направиме пресек кога е дозволено, од тоа кои студенти ја нели влегуваат во таа бројка, на сите ќе им пратиме, мора да им пратиме на сите. И од тоа ќе очекуваме одговори кои сака да се зачне. Да објаснивме околу символите, објаснивме околу постоењето, околу членството. Има ли нешто што треба да се сподели, а јас не ве прашав или не го кажав? Има. Сакаш ти или? Повелете ви да. Значи, прво за председателот. Значи, функцијата на председателот решивме нели нормално да биде Михаел, затоа што беше носител на целата работа, на вистина многу помогна и не сега се фали. И некој председател. Да, гледам дека многу скромно ми делува. Да, пошто председателот очекуваме ние да биде, да речеме, ребетот на институцијата, односно институцијата на мрежата. Има, тоа е во раководството, покрај него имаме уште неколку студенти кои што се ставени во раководството, меѓутоа председателот е тој кој што треба да ги потегнува работите, да дава насоки, да дава иницијативи. Значи, нормално, како секој председател се очекува план за работа. Така да тоа го очекуваме. Да. И нормално е дека тоа ќе се менува. Значи, председателството се менува. Студентите сами ќе изберат понатаму кој дали ќе продолжи да биде Михаел, значи понатаму по определено време или Михаел ќе можеби ќе сака да го препушти тоа, но тоа понатаму. Али председател како председател генерално од него се очекува да ја организира, да ја води, пошто бидејќи со самото членство ние имаме и обврски. Значи извештаи различни кои од Америка треба да праќаме, тоа се очекуваме да го канализира, да го организира председателот. Со помош на академските. Еве да се подсетиш ако нешто имаш заборавено, јавно си обврзан. Не, јавно си обврзан пред гледачки аудиториум пред се. Да. А бенефиците, значи покрај тоа што нели мрежа на студенти каде што може се да комуницирате дека самата мрежа Делта му Делта нуди стипендии. Што мислам ќе биде интересно за нашите студенти, за тоа што може би и за нив ќе бидат интересни, пошто Македонија е нели од регионот и не прва држава, и може би ќе биде интересно како бројка да имаат американците, дека дали и во Македонија пари да некој студира, не се ограничува каде. Значи, битно е дека ги сносат сите, ги покриваат сите трошоци на студирањето, на дообразувањето. Друга работа е дека сите студенти, затоа што станува збор за бизнес студии, значи се предпоставува нели дека ги интересира Bloomberg, значи има се предплатени на Bloomberg цела година бесплатно, после што, после цела година имаат многу поволности ако сакаат да останат предплатници. И самата Делта му Делта објавува списание кое што се вика Vision или Визија, и тука, значи, кажуваат што се случува и така натаму. Но според мене, мислам дека една од најголемите бенефиции е тоа што баш така се поврзани и знаат утре, ако сакаат да одат било каде во Америка или таму кај што се присутни, да речеме, во Европа и Франција, Швајцарија, може да го контактираат Делта му Делта членот таму, да направат ако нешто друго муабет, да поразговара, да се поделат идеи и искуства, а може би понатаму ќе има нели уште подолгорочна соработка. Мислам ништо не се знае. Битно е дека самото членување на нив некоја кај нив ствара некоја лојалност. Така функционира. И тоа го видов и вчера. Значи студентите беа навистина прво тие што се знаат, нели повеќето што беа таму присутни, и така и како и функционира вчера, и мислам дека и понатаму ќе продолжат не само Македонија туку надвор, затоа што самото членство и не обврска да тие, тоа и го кажавме вчера на официјалната церемонија, обврска да се помагаат еден на други. А тоа е семејство. Да. Семејство тоа. Добро. Кон тоа ли ќе се стремите? Секако кон тоа ќе се стреми, тоа ќе го расширим уште понатака. Да, немаме идеја да им биде бројката огромна. Значи, поитата е... Предпоставам дека е нормално да не е огромна бројката, така, затоа што би било многу по-квантитетно, а не квалитетно. Е, така, сакаме квалитет. И ќе оставиме времето да кажува за нас, нели, да видиме што понатаму ќе правиме, а имаме идеи. Така? Секако имаме идеи. Значи, настрана, ако имате подпишано таму нешто, обврски чуда права, овде вака пред камера, пред гледачки аудиториум, обврска преземање е многу по валидна отколку тоа што сте подпишале на хартија. Не, добро е, добро го наместивте. Не беше ова предвидено ниту договорено. Михаел, дали имате нешто да споделите за крај, бидејќи се одјавуваме од емисијата уште малце? Па вака, сигурно дека не кажам многу работи тука за Делта му Делта, ги кажам само ги нафрлиме само најбитните работи кои што сметаме дека се.
сите кони кои што сакаат повеќе да слушнат за Делта му Делта, тука јавно ве поканувам да дојдете во сабота на 14 мај во Универзитетот Американ Колеж Скопје, да го искористите отворениот ден, да слушнете и да прашате се што ви интересира за Делта му Делта, за членувањето во Делта му Делта и за сите активности, целата програма на Универзитетот Американ Колеж Скопје, за факултетите, да почувствувате како тече еден активен, односно еден секојдневен час на Американ Колеж и да се запознаете со деловниот деловниот совет на Универзитетот Американ Колеж Скопје. Така добро. Да поканувам сите на отворен ден во сабота 14 мај во Американ Колеж Скопје. Така. Јас морам да ви се заблагодарам за гостувањето, за издвоеното време. Како вам тука и на Снежана која што ни се повлече во делот за политика и економија. Ви благодарам многу и ви посакувам успех во работата на Делта му Делта Пи Алфа. Ви благодарам. Исто така благодарам. Почитувани гледачи, професорките Елена Бундалеска и Снежана Христова, кои што доаѓаат од Универзитетот Американ Колеж како академски советнички се разбира на Делта му Делта Пи Алфа, заедно со председателот на оваа организација, Нова почесно друштво, Михаил Огненовски, беа наши гости во текот на денешното издание. Ви останете со 24 вести, следуваат вестите во 15 часот, со мене повторно се гледаме за час и половина. Пријатно.